Прашањето за полагањето на правосудниот испит на албански јазик дојде на седницата за пратенички прашања. Пратеникот на Европскиот фронт Скендер Реџепи за ова рече дека не сака да го постави прашањето до министерот за правда, бидејќи, како што рече, има шовинистички речник и дека не заслужува да му се обрати, затоа одговор побара од премиерот Мицкоски. As nuk ia jap luksin ministrit të Drejtësisë që unë t'i parashtroj pyetje, sepse konsideroj që fjalori i tij shovinist, i cili mshehet pas patriotizmit të brendshëm, të rrejshëm të tij, nuk meriton që unë t'i drejtohem atij. Kryeministër, para vetes e kam ligjin i cili është për dhënien e provimit të jurisprudencës. Publikisht ju pyes për opinionin, të më tregoni mu, po opinionit, jo mua, se ku, në cilin nen të këtij ligji shkruan se provimi i jurisprudencës duhet të jepet në gjuhën maqedonase. Премиерот Мицкоски, цитирајќи го уставот, му одговори дека за да може правосудниот да се полага на албански јазик, потребно е тоа да се усогласи со закон. Тој уверува дека се работи на решавање на овој проблем. Органите на државната власт во Република Македонија службен јазик различен од македонскиот може да се користи во согласност со закон. Ако го читате законот за јазици, ќе дојдете до заклучок дека законот за јазици е лекс генералис, не може да надсинхронизира лекс специјалис како што е правосудниот испит. А ние како влада, бидејќи немам време да ви одговорам целосно, еве ќе ви кажам на кратко, бараме начин и ќе го најдеме тој начин. Минатата недела министерот за правда Игор Филков на прашањето дали останува на ставот дека нема можност за полагање правосуден испит на албански јазик, тој само кратко одговори дека тоа прашање за него е затворено.